Во моментот сака да гради асфалтна база во село Камен Дол. Значи, ние сме селаните сите против таа намера што ја намислил. Имаме и други проблеми. Е, во моментот Добар ден и од мене. Еве, тука сме на местото каде што се одржува протестот, втор ден веќе во село Камен Дол, инициран од местната заедница од село Камен Дол. Значи, целосна поддршка имаат нашите сограѓани тука, од Советот на општина Росоман. Ние како советници нема да го поддржиме тоа, а и градоначалникот нема да потпише таква дозвола за изградба на асфалтна база. Водата во Камен Дол веќе ја нема, еве сега видовме, може и телевизијата да го сними тоа. И врз основа на седницата која што имавме во 12, на 14.12.2020 година, ние како членови на Совет го задолживме градоначалникот сите овие информации да ги испита околу врска со договорот за концесија, со дозволата за експлоатација на минерална суровина, да ги достави, да, сега на оваа седница на 28.1.2021 година. Не знам дали таквите информации ќе ги добиеме на оваа седница и чисто се сомневам. Доколку и понатаму, значи, не добиеме информации и не се реши овој проблем, граѓаните ќе бидат принудени да поднесат кривична пријава. Значи, покрај проблемот со каменоломот, кој не загадува со прашина, со самиот транспорт, со дробењето на камењата, со транспортот на камењата, се јавува проблем изградба на асфалтна база. Недозволиво е на 200 метра воздушна линија да ни гради асфалтна база, која сите знаеме колку многу загадува таа асфалтна база.